Диета за вработени. Понеделник. За појадок една банана и две киви. Ручек. Салата од зеленчук и тестенини. За вечера 200 грама телешки шницли и 300 грама варен зеленчук. Вторник. За појадок 250 милилитри сок од морков, две парчиња црн леб и 50 грама кравјо сирење. За ручек две варени јајца и 100 грама варен грашок. Вечера, една тиквичка, едно парче рендан пармезан, една лажичка маслиново масло и сѐ ситно исецкајте и посолете по вкус. Среда. За појадок шолја чај без шеќер и едно парче црн леб со џем. Ручек, 200 грама филети од ослич, 150 грама печен компир и едно јаболко. За вечера, една чинија супа и 100 грама варени моркови. Четврток. За појадок 250 милилитри сок од портокал и две круши. Ручек, еден геврек, 100 грама домати и 250 грама пилешко. За вечера, 100 грама варено телешко месо и 200 грама цвекло. Петок. За појадок 250 грама ананас. Ручек, салата од зеленчук и јајца. За вечера 100 грама филети морска риба, две лажици лимонов сок, 200 грама грашок или боранија.